Во очекување да се реши проблемот со езерото на патот кон Берово во населеното место Дабиле, жителите бараат и чистење на каналите по селото. Нивните дворови се полни со вода и истата тешко се истекува. Делот мини каналите во селото низ кои протечува атмосферската вода се затрупани. Освен езерото што се создава на патот кон Берово, низ неа жителите сакаат и да ја пуштат водата од дворовите. Тоа до дека не се направи таа канализација ту, ништо. Иначе ако ту, шахта, таа планирана шахта да има, мотор ту за 5 минути ја искарам, а не се испаѓам плочки, сичко унатре, мизерија. Се зеленило, а тоа е жива болест. Жива болест. Почнале сонце да пече, да изгрева, тука ќе смрѓава голема и не се живее. И решение? Решение е само одвод да има, таа вода да може да се излева негде. Иначе тешко. За насобраната вода на патот кон Берово вчера протестираа жителите на Дабиле. Проблемот го лоцира во Агенцијата за државни патишта кои треба да го подигнат патниот правец за 40 сантиметри. За водата да истече, од тоа мало, помош побарали и од општината. Ингеренциите на Агенцијата за патишта се знаат они. Регионален пат. Тука треба да ги расчистиме тие работи. Ингеренциите на општините се комуналните проблеми. Тоа не е комунален проблем, тоа е проблем не само на граѓаните на село Дај, тоа е проблем и на целиот сообраќај, бидејќи тоа е регионален пат. Е сега, што е во можност од општината веќе дека водата која сега се збира вода ќе биде прекопано каналчето до самиот парк, али прво да се обезбеди услови да прво агенцијата за патишта да го направи овој дел. Што е поднимна ингеренција. Е, досега ова уште не е. Ни чепното, ни видено. Жителите на Дабиле вчера се закани дека ќе го блокираат патот кон Берово, доколку Агенцијата за државни патишта не ја реконструира делницата каде се собира вода, при што престава проблем и за одење до гробиштата селски и за учениците од тој дел на селото.